ќе го отвориме ова ново и прекрасно игралиште, кое ќе биде очигледно нова радост за нашите деца. Сместено токму тука во центарот на Охрид, во близина на езерото, со атрактивни реквизити, игралиштето на најмладите ќе им понуди забава и незаборавни моменти, полни со среќни насмевки и очигледно со детски жагор. Децата се нашето богатство, нашата сегашност и нашата иднина. Затоа ние, како општествена заедница, сме одговорни постојано да се грижиме за нив и да ги подобруваме условите за нивно воспитување, за нивно образование и нивни севкупен развој. Ова детско игралиште е уште еден пример на реализирање на тие заложби и наши ветувања, а уште поважно е што овој проект се реализира со партнерство помеѓу локалната самоуправа и Македонската развојна фондација за претпријатијата. Детското игралиште се состои од три сета или три модули на играчки со платформи и лизгалки. Тоа е наменето за децата од Охрид, но и многобројните туристи и гости кои што го посетуваат нашиот град. Општина Охрид го обезбеди просторот и целокупната логистична поддршка, како и сите оние припреми, подготовки кои што беа неопходни за да почне монтажата на играчките, додека играчките се набавени преку Македонската развојна фондација за претпријатија, како последователна активност на нејзините напори за локален економски развој базиран на туризам. Освен ова игралиште, донаторите најавуваат поставување на дополнителни детски играчки, како нишалки и вртелечки, и на други локации во општина Охрид, за што јас ја користам оваа прилика и во мое име и во име на граѓаните на Охрид срдечно да им се заблагодарам.